How many plaintiffs do you have? 634. Vo filmu Erin Brockovich, Julia Roberts igra žena od Kalifornija na misija protiv lokalna kompanija obvinata za ispuštanje na metalot hrom 6 во подземните води што наводно предизвикало рак кај 600 лица. You know, it would probably be easiest. Филмот е базиран на вистинска случка. Постигнат е договор за порамнување вреден 300 милиони долари, еден од најголемите во САД. 15 години подоцна, тестирање на група за заштита на животната средина изнесе шокантни податоци за водата за пиење во државата. Во студијата на групата Environmental Working Group, 31 од 35 градови покажале различни нивоа на хром 6, што се смета за канцероген во водата за пиење. Olga Najdenko е виш научник во организацијата. Our study was a snapshot which demonstrated that chromium. Во Вашингтон водата за пиење има 9 пати поголемо ниво на загадување со хром отколку што научниците во Калифорнија сметаат дека е безбедно. Вашингтонскиот аквадукт со кој раководи американската влада обезбедува вода за милиони луѓе во регионот на главниот град. Томас Джакобас е генерален менеджер. Цената за отстранување на хром е толкава што се поставува прашањето дали е необходно. Тој е убеден дека водата е безбедна. А што е хром 6? Тоа е метал што го има во природата. Загадувањето со него обично настанува при рударање и други индустријски процеси. Најденко вели дека се испушта во водата зашто индустријите се небрежни. Джакобас пак вели дека и старите цевки може да испуштаат метали во водата. Освен тоа, објектите за третман на водата не биле дизајнирани за отстранување на хемикалии што сега се појавуваат. Но ова не е случај само овде. Токсични хемикалии се покажуваат во водата во цел свет. Најденко вели дека во Кина, Грција и Шкотска луѓе страдале од стомачен рак за кој таа вели дека се врзува со загадена вода. Извештајот ја поттикна Американската владина агенција за заштита на околината да испита колку хром 6 може да се толерира во водата за пиење.